Градежната сезона во општина Битола е во полн тек. Се работи на неколку значајни инфраструктурни проекти на улици и игралишта кои се од големо значење на градот и населените места. Улицата Кузман Јосифовски Питу во централното градско подрачје наскоро ќе биде готова, вели градоначалникот Талески. Таму се работи на поставување нова канализациона и водоводна мрежа, а наскоро истата ќе биде тампонирана и асфалтирана. Една улица многу значајна во централното градско подрачје, тоа е Кузман Јосифовски. Таму имаме потполна интервенција, значи таму се поставува и канализација и водоводна мрежа. Овој пат ќе се дотампонира и мислам дека некаде во текот на следниот период, значи некаде од понеделник, очекувам тоа да се асфалтира. Таа е многу значајна улица, има голема фреквенција. Се извинувам до граѓаните кои што во тој дел од градот живеат, затоа што навистина е тешко и знам, ќе замолам само за уште малку трпение, но ќе имате една од најубавите улици во градот. Општина Битола работи и на уште еден значаен проект, а тоа е поставување на паркет во дел од спортските сали во битолските училишта. Во овој период се работи во основното училиште Коле Канински. Имаме еден проект кој што го најавивме и во некоја мера е веќе завршен. Се работи за ставање на паркет во уште една спортска сала, од уште едно наше училиште. Само да потсетам, знаете дека дел од паркетот што го вадевме од спортската сала Младост, веќе е поставен во спортската сала и тоа го видовте Елпида Караманди, но почнуваме овој период да работиме и во спортската сала од основното училиште Коле Канински. Градоначалникот Талески рече дека овие проекти кои се реализираат се многу значајни, бидејќи произлегуваат директно од потребите и барањата на граѓаните и истите ќе го подобрат животот на жителите во Битола.